За 10 дена, колку што трае акцијата за бесплатно приклучување кон системот за централно греење со кој управуваат лиценцираните компании основани од БЕК АД, пристигнале 110 барања за приклучок во новата грејна сезона 2018-2019 година, соопштија од БЕК. Акцијата за бесплатен приклучок ќе трае до 15 септември 2018 година. Потоа до 30 септември корисниците ќе плаќаат 50% од предвидените трошоци за оваа услуга. Од 1 октомври приклучувањето ќе се наплаќа во целост, согласно важечкиот ценовник. Споредено со истиот период минатата година, интересот за приклучување кон системот за топлинска енергија е зголемен за над 50%. Повеќегодишното подобрување на квалитетот на услугата и намалувањето на цената, која во периодот од 2013 до 2018 година вкупно се намали од 33% до 66%, во зависност од категоријата на потрошувачи, очекувано го зголеми интересот кај потрошувачите, велат од БЕК. Од топланата информираа дека подготовките за новата грејна сезона се одвиваат согласно планот, што е гаранција за непречен старт и одвивање на истата.